По иницијатива на Средното музичко училиште „Сергеј Михајлов“ од Штип, започнувајќи од понеделник се реализира манифестација за доделување на лауреати, па сѐ до трето место, за најдобрите ученици од областа на музиката. Наградите се состојат од благодарници кои се доделуваат без големо физичко присуство поради актуелнава ситуација. Иницијативата е наша лично од нашето училиште, поддржана од Министерство за култура. Поднесен е проект во Министерство за култура. Го добивме проектот. Наша должност и на огромно задоволство е да со добар тим во училиштето да сето ова биде организирано на некое повисоко ниво. Нормално, нивото ќе го креваме секоја година. Ние сме презадоволни. Значи, денес е третиот ден од меѓународниот фестивал со натпреварувачки карактер. Презадоволни од самите учесници, од најмлади до постарите генерации, талентирани, нормално очекувано е со оглед на тоа со кои професори работат во училиштата. Презадоволни од комисиите, кои што реално ги гледаат работите и реално оценуваат. Еве, до денес имаме доделено повеќе од 100 награди, нормално, од лауреат па до трета награда, секој со своите квалитети. Талентирани дечиња. Првичната замисла за овој настан била со учество и на кандидати од други држави, тоест од меѓународен карактер, но како што и сите знаеме, патувањата во друга земја се сведени на минимум. Целта ни беше меѓународен натпревар. Имавме доста заинтересирани од соседна Бугарија, од Србија, од Словенија, каде што и ние сами како училиште настапуваме кај нив секоја година. Меѓутоа, условите се тие, со COVID-19, нивните пријави беа одбиени, не одбиени, немаат прилика да стигнат во Штип, за да самите присуствуваат. Имавме комисии исто од другите држави, што и беше целта на овој фестивал, да во секој оддел имаме комисија од меѓународни членови, со што дополнително ќе беа одржани семинари за самите ученици, да видат на кој начин се работи надвор од нашата држава, што е добро за сите нас. Меѓутоа, тоа ќе го оставиме за веќе наредната година. Во план е овој натпревар да стане традиција. Остануваат уште два дена до финишот на првото издание на музичкиот натпревар, организиран од Средниот музички центар во Штип, а добитниците на лауреатите ќе имаат свој настап, така наречен онлайн концерт, претставувајќи ги своите композиции со кои ја освоиле наградата.